Општина Делчево ја зголеми сумата на стипендијата за студенти кои постигнале особено висок успех во студирањето. Наместо 2000, шест студенти во рок од 9 месеци ќе земаат по 3500 денари. Инаку, Општина Делчево девета година по ред донесува одлуки за доделување на стипендии за ученици и студенти, но тогаш се доделуваа по две стипендии, а континуирано оваа бројка се зголемуваше од година в година, за сега да изнесува 12 стипендии за ученици и 12 стипендии за студенти. На последната седница на Советот се донесоа четири одлуки, и тоа првата одлука е за доделување на шест стипендии за студенти кои покажале особено висок успех во студирањето. За нив месечната стипендија ќе изнесува 3500 денари, ќе се доделува 9 месеци во текот на студиската 2015-2016 година. Втората одлука е за доделување на стипендии на студенти кои студираат на државните универзитети во Република Македонија, кои што имаат просек над 8,00, но и кои потекнуваат од семејства кои се социјално загрозени. Останатите 12 стипендии се за ученици кои учат во Средното општинско училиште Методи Митевски Брицо, и тоа шест стипендии за ученици кои покажале особено висок успех во учењето, кај кои што нема да се зема во предмет материјалната положба на семејствата, значи кај нив треба успехот да биде 5,00 и да постигнале барем една награда на државни или регионални натпревари, организирани секако од Министерството за образование. Останатите шест стипендии се за ученици кои учат во Средното општинско училиште и кои што постигнале континуиран успех над 4,5 и кои што потекнуваат од семејства кои што се социјално загрозени. Конкурсот за стипендирање на најдобрите ученици и студенти во Делчево ќе биде објавен за неколку дена. И Општина Македонска Каменица ќе ги стипендира најдобрите ученици и студенти. Од општината соопштија дека ќе се доделат вкупно девет стипендии за 2016 година, од кои три за ученици запишани во основно, три за ученици запишани во средно училиште и три стипендии за најдобрите студенти. Конкурсот ќе биде објавен на 10 и ќе трае до 25 ноември. А во критериумите за добивање на стипендија, покрај успехот на учениците и студентите, ќе се бодира и нивната семејно-материјална положба.